Градежната офанзива не запира во Пробиштип. Најголемиот дел од буџетот општината го испразни за финансирање во делот на патната инфраструктура. Во моментот се работи на асфалтирање на повеќе улици во населбата Камењар, во должина од околу 4 километри, а ќе се гради дел од водоводниот и канализациониот систем. Дел од улиците на долниот дел од населбата се веќе асфалтирани, дел се во завршна фаза од подготовката за нивно асфалтирање. Асфалтирањето продолжува на поголеми улици во општината. Улицата Јосиф Даскалот, која што очекуваме за 2-3 дена да почне со нејзина изградба, тоа е инвестиција од околу 7 милиони денари. Планирано е да ја веќе завршена тендерската постапка и очекуваме исто така многу брзо да почне санација на улицата Тодор Александров, инвестиција нешто повеќе од 5 милиони денари, како и улицата 11 октомври, проект кој што ни е одобрен од страна на Светска банка, а се надеваме дека многу брзо ќе ни биде одобрен и проектот за санација на улицата Гоце Делчев, со што ќе го заокружиме овој, би рекол, најголем инвестициски циклус од постоење на општина Пробиштип во делот на асфалтирање на локални улици и патишта. Покрај улиците во населба Камењар продолжува асфалтирањето и во населбата Калниште. До сега две улици се завршени во стариот дел од населбата. Општината во соработка со Агенцијата за државни патишта работи на уредување на влезот на градот. Нивна обврска е да го прошират влезот на Пробиштип од фабриката за акумулатори до спојот со веќе прошириниот дел во централното градско подрачје на должина од околу 1300 метри. Патот ќе биде проширен од сегашните 6 на 7 метри. Наша обврска како општина е да поставиме и вичњаци од страната од кај старата јаловишната депонија, која што ќе биде и дел од проектот кој што е финансиран од собствени средства, проект околу 5 милиони денари. Со реализација на овој проект, влезот на градот ќе добие нов и подобар изглед, а уште поважно, ќе се обезбеди сигурен сообраќај и за возачите и за пешаците.